30-годишен прилепчанец 4 години наназад преку лажен профил на Facebook создавал колекција од разголени фотографии од малолетни деца. Прилепчанецот на социјалната мрежа се представувал како тинејџерка, користејќи фотографија на профилот од девојче од Хрватска. Се спријателувал со голем број деца и тинејџери кои го користат Facebook и ги мамел да му праќаат разголени фотографии од себе, но и да ги фотографираат своите интимни делови од телото, а потоа да му ги испратат. Од полицијата велат педофилот со ваквата злоупотреба на деца почнал уште во 2012 година и тоа траело до пред 3 дена кога бил разоткриен. Остварувал електронска комуникација со деца од женски пол, каде набавувал слики, снимки, видеоклипови, аудиоматериали со детска порнографија и слични материјали во мултимедијална форма. Контактите ги остварувал за да ги наведе на сексуални услуги за кои ќе добијат одредена парична надокнада. Фотографиите ги симнувал од профилите на децата и ги чувал во посебни фајлови на својот компјутер. Од некои од децата со кои контактирал преку социјалните мрежи, барал и лично да се сретнат и за одреден надомест да оствари полови действија, информираат полицијата и јавното обвинителство. Основното јавно обвинителство во Прилеп против 30-годишникот поднесе кривична пријава и го сомничи за производство и дистрибуција на детска порнографија, а судот во Прилеп веќе му одредил 30-дневен притвор.